Добро утро и убав ден во сабота, драги наши пријатели на наша ТВ. Оваа сабота празнично заедно со вас. Оваа сабота позитивни, насмеани и се разбира со многу песни и како што љубам да кажам јас, со многу позитивни вибрации кои што ќе допринесат вашето расположение да биде навистина убаво. Денеска, според православниот календар, е празникот посветен на Мајката Богородица, поточно Пречиста Богородица. И затоа сите оние кои што ја слават како празник, како семејна слава, нека им е честито, нека им е долго вечна и нека е вековита. А јас од овој момент ќе испратам срдечни поздрави до сите наши кои што и токму на овој ден го слават својот роден ден, па нека им е среќен и вечен. А инаку православната вера го слави токму овој ден поради тоа што Мајката Божја била или малата Марија била предодредена од самите родители, ветувајќи се на нејзиното раѓање дека ќе биде предадена на Бога. Токму на четвртата година од својот животен пат ја однеле во храмот во Назарет, каде што таа самата по скаличките искачувајќи се до црковното пано, односно до самата влезна врата на црквата, ги кажувала молитвените песни. На самата врата била пречекана од отецот Захарије и затоа пречистата и нејзина душа на нејзините 4 години го овековечиле како ден на света пречиста Богородица, поточно во ведување во честа или во ведување во верата. Па еве, бидејќи е празник семеен и на нас, на нашата фамилија, јас со се срце испраќам многу поздрави до мојот свекор Томислав Стефковски, мојата свекарва Даница Стефковска и до целото семејство Стефковски, нека е честито и за многу години празникот на светата пречиста Богородица. Одиме со поздрав и песна, а потоа се враќаме во студиото.
Светене, драги наши, со ова песна Маро Марице во изведбан мој сопруг Орце Стефковски испративме поздрави до сите што е слава, кукината слава посветена на Мајката Божја или Пречиста Богородица, како што реков и наша семејна слава. Еве уште еднаш дека е за многу години, нека е вечна и благословена од Бога и сите нека се подготват за убавата постна трпеза, славскиот колач, кој што навистина е значен и битен и на здравје на домакините. Како велат, се што се потрошило, Бог да им умножи, за да биде и наредната година уште повесело и навистина убаво. Јас верувам дека ќе го оставиме уште вашето внимание пред малите екрани и ќе не следите нас на наша ТВ во нашата и ваша емисија Патот на светлината. Овој пат ме гледате мене во едно друго издание. Во средата, во нашата квечерина, во среда, во емисијата, имаше многу комплименти, нарекоа, ме нарекоа кралица, ме нарекоа средношколка, убава фризура, но вистинскиот виновник за ова дело, кое што и досега ми стои, е мојот гостин, но и ваш, и се разбира популарниот Сашо Ексклузив, на кој што јас му велам добро утро и добро ми дојде. Добро утро и на тебе, и на твоите, и на нашите гледачи. Саше, ги воодушевив гледачите, моите близки со фанови, фризурата, која што ти ми ја спремаше во средата за нашата емисија. И еве сега јавно ти заблагодарувам, затоа што навистина велат дека ми прилега. Ми беше задоволство да работам со така и на фаца што може да се прилагоди во фризура. Ме радува. Ние долго време се познаваме, но твојата работа и твојот фризерски салон е веќе познат насекаде во Македонија и твоето дело се препознаваат преку медиумските личности. Никогаш не сум те запрашала, а мислам дека знам, одговорот го знам, тоа е семејна традиција, но повеќе ти ки ми кажеш желбата кон фризерајот. Па добро, татко ми беше фризер, вујко му беше фризер, така, и двајцата вујковци, а нинијот татко па беше бербер. И така е почнало тоа све. Овие станали женски фризери, тој дедото бил, прадедото бил бербер, и татко ми од нив научил женски фризер, и така се напренесе на мене. Брат ми не, и сега моите синови, едниот да, малиот, големиот не, и така. Малиот има прекрасни раце, исто како и ти. Да, многу е вешт во работата и тоа јас го забележав додека ти работеше. Е, па Мики го носи името на дедо му Михаил и може би по тоа ќе е добар фризер, тоа што дедо му беше многу добар фризер, сега е во пензија нормално. Е, така. Ама беше стручњак голем. Бидејќи го спомна името Михаила, ме подсети денеска е денот на Света Пречиста Богородица и твоја семејна слава, нека ти е честито. Фала. Фала многу на честитките, нека ни помага Господ, Богородица нека помага и така. Тешко ли ти е да најдеш фризура според лик или ти веднаш знаеш на која личност што и прилега како и на мене? Веднаш. Веднаш рече знам, ова драги фризура. Договараме. Пак така, договараме, зашто желбите се желби. Да. Јас работам пред се комерцијална фризура. Така. Прво да се почитува желба, кога дракче и прашање или некоја друга водителка или некоја што треба да се појави за некоја прилика, так, и кога им кажеш што ќе носи гардероба и како ќе биде шминка, на тогаш треба се препушти на мене, зашто најдобро ќе знам како да го изведам тоа. Како да го изведам? А која е комерцијална фризура, нормално се договараме да биде и по нејзино и по моја, да не биде само по моја, па да одлетаме негде подалеку него што треба. Се луѓето имаат разни вкусови, некој сака да, секојдневна, сака лесно да се мести со прсти да биде и па, сето да, тоа. Па тоа го кажувам, стари. Ке говориме уште за фризерајот, но твојата друга љубов, тоа е музиката и песната. Вообичаено велат порано берберите шишали и пееле, така ли ке тебе, Саш? Јас, добро, не се слагам дека сум бербер, јас сум фризер, така се чувствувам како фризер. Пошто берберите се еден машки фризери, така останало сега. Поново нема више машки бербери, се машки фризери, нема више бербери. Не е ни важно тоа све. Меѓутоа, у нашата фамилија многу се пеело. Мајка ми беше, дедо ми прво, на татко ми, татко беше многу добар песнопоец и свиреше на кавали, и на прим свиреше. Така да, од дете уште сум бил со музика повратан. Мајка ми после многу го пееше, но никош немаше беше срамежлива за да се појави јавно негде. На сцена, така. Негде јавно да се појави, така да секогаш било за домашни, кој ги имаме гости, слави и така натака, они со свекорот заедно, јаке им се придружев и така. Почињаме моите
некои почетоци. Музички немам ништо на образба. Желбата кон музиката. Голема и така се дружев на времето, почнав со народњачки пејачи, отидов во народњачките води. Така. Иначе сите ми кажале, па твојот стил на облекување, стилот на живот, па како народно пееш? А јас не можам. Мене тоа ми влезе во крв со народно, пошто ја дружам многу, 20-30 години дружам со народњачи пејачи. Тоа ми е више влезено во крв. Но едноставно секоја песна е народна, затоа што е за народот. Па добро тоа, да е тоа. Е така. Е се моите имам цел CD од 21 песни. Имам едно две песни кои личат на полузабавни така балади. Ама повеќето се типично народни песни. Се наоѓаш во народната песна. Епа, ајде да слушнеме песна од Сашо, за да ги расположиме гледачите на овој убав празничен ден. Одиме со песна. Со песна за да ги подсетиме и гледачите, но и мене. Затоа што одамна немам слушнато, нели те немам видено. Па да, дури сега некако ги ставиме. Они се стави на YouTube, има нешто, па нешто не може се најдат под лошо име се некако ставени. Па сега пак пробавме под Сашо, па по име на песната. Не може под Сашо ексклузив, него прима. Тоа таму не, па мора
Сашо само стои па име на песната, па секој него знае име на песната. Па треба нов канал да отвориш. Па викам, дај, не мислам кој прашува, отвори четири ветрови, викам, па ќе ти отвори и другите, викам. Еднако се отвори или Тамара, отвори една, ќе ти го отвори и другите, и така им кажу. Ги ме погледнеш мене, како велат, по сликата и песната. Е, така, по сликата и песната. По сликата и песната. Така, кој, со кого работиш, кога се работи за музиката? У студио кај Сашко Митковски у Паланка, тоа сите така, песни таму се направени. Да го поздравиме, Саша. Да го поздравиме. Така. А иначе, со доста композитори имам така работено, али 60% од песни се мои и музика, аранжманот Сашко го прави, а музиката и текстовите се мои. Имам работено, сега моментот не може да ми текне, со многу со Динтер Масевски имам една песна многу убава, таа ми е биографска песна од Јован Павловски ми ја напиша. Па многу убава искочи песната, таму се спомнува коса нешто кои цветови, не, интересна песна, таму нема да чуеме денеска таа, пошто други песни одбрав. Така. Пееш ли од Скопје до Паланка за да се подсетиш што треба да да наснимаш? Па таму е многу релаксирачко студиото, нема потреба да. Можеш ти да се распееваш кога сакаш. Да. По патот може да се подготвува нели една песна. Значи се одлучи и песната и фризерајо да се одлучи. Песната е како хоби, како хоби, пошто не живеам од песната. Така. Песната ми е хоби, у која само ми троши пари. Кој би тоа ми троши пари, не ми носи. Да. Меѓутоа, желбата е преголема и... Точно. Сакам. Да почнав, може би, пред 25 години. Има 25. 95-та, 4-та бев на Тетовски филиграни. Така. Пеев. Тамара една песна имав. Да. Прв пат и последен пат, тоа беше фестивал за мене. И тука нешто не ми уште има како што треба. И се откажа по фестивали, се откажа по фестивали, не може више фестивали, почна да се снимам. И еве за 20 години колку имам, тогаш имам 20 песни снимено. Ете, а тоа не е малце. Добро, тоа е нели кога се работи за хоби, реков. Да, тоа не е малце, 20 песни. Друго е кога се заработува сето тоа. И па добро, вака ни оди убаво муабетот, ред фестивали. Обед пак е, зборуваме за фризурите, за... Да. Она што ти го работиш најуспешно, најумешно, не само што ти самиот го работиш, туку ти изучи многу луѓе да го работат твојот занат. Да, у Скопје двајца, тројца. Тројца, три, усред една девојка и син ми го там тука и уште еден дечко, значи тројца. А у Кумано, пола Кумано се наши салони што имаат така, дечки, девојки така. Дечки, што од наша со школа што излегле. И у Кумано имам многу јаки фризери, дури од Скопје, од Скопје, од Скопје, у Кумано да прават фризури, кај нашите ученици. Саше, како ученици. Препознаваш дека ќе го биде детето за стилист, да кажеме? При работењето, при желбата, по внимавањето, по што, или си упорен да настане од него? Не можеш, више не е толку, не можеш, сега више времето дојде кога прво толку се не заинтересирани, тоа е страшно. Запишале в школу само кога да запишат. Нито додатна пракса, нити ги интересира пракса. Имав еден случај пред некое време. Не отишла на пракса никогаш ако завршила средното школу. Нема појма чешел да фати, мислам. И доаѓа и гледа само. Ма доаѓа и гледа и џабе се мачи. И викам девојко, тоа џабе ти треба ова на време да го поминаш овој период. Тоа се поминува на 15, 16, 17, 18 години. Немаш ти сега у 25 да го поминуваш сега допрво. Верувај ми, девојката која што мене ме спрема со години за мојата емисија, многу млада започна и отвори свој салон. Тоа е многу битно. Некаде во својата 17, 18 многу година, е важно многи да посетува сите семинари, се што е можно, обука во Белград. Едукативни се семинарите и мора да се посетува. Ако ги посетува, ќе биде добар фризер. Ако не посетува семинари, тука нема. Зашто овај фризерав се надградува. Ностоп мора се надградуваш ако сакаш да бидеш во тек со модата и со модните линии. Јас велам луѓе со златни раце. Е таква и таа биле, мојата биле, таков и Сашо. Сашо кој што... Си треба... Сашо, не случајно си ексклузив. Кој ти го даде името? Што знам така дојде името? Многу е дамна и више не знам. Може и сам си го дал. За нешто ексклузивно. Па, какава ја правам ексклузивни фризури, тоа зборев кога дечко што на 17-18 години, правам ексклузивни фризури, тогаш беа модели многу пунџите. Ево се ексклузивни фризури, ке дојат некој муштери и каже да е два, ова е баш ексклузивна. И така, Саша, ексклузив така остана. Така. И ми баш ми
Таман ми е на место. Јас се чувствувам у таа кожа. Јас ќе те подсетам тебе. Ај, ќе ги подсетам и гледачите дека многу, многу одамна. Кој ќе кажа многу, многу одамна. Години 84-та. 84-та година се случуваше во хотелот. Меѓу републички беше тој. Во кој што се одржуваше еден саем или семинар, не, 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 обука, надпревар. Тоа беше и дел. Три дена траеше тој. Така, така. Еден дел така, семинарски, еден дел предавачки, па подготовки, на крајот третиот ден, како надпреварувачки да, дел, во да. Кој што имам... Имаше и од Србија учесници, така, имаше... Така, се секјаваш. Јас се такмичев тогаш, се надпреварував во ученици. Ја бев тогаш трета година така. Средно школа или четврта, трета или четврта. Имаше сениори, ја бев во јуниори тогаш. Имав можност да бидам јас и манекен и личност во жирито. Mm-hmm. Така да во првиот дел каде што беа салоните, нели тој втор ден во такмичење, бев манекен, а кај вас бев во жирито. Mm-hmm. И еве да те навратам години на така, така. Да, ама веднаш се знаеше кој ќе го биде за добар мајстор. Тоа, тогаш бевме сите ентузијасти, млади, сакавме да постигнеме нешто, точно. Да се докажеме некако. И после тоа требаше да поминат уште 10 години. И тогаш отидов во Нови Сад на надпревар. Да. После 95-та година. И тогаш од Нови Сад се вратив со 6-7 пехари, со дипломи так. И со многу-многу награди. Саше, сега не ли е полесно со новата ера на живење, со новите препарати, да, со препаратите, да кажеме, со електрониката, да, интернетот, со сето тоа? Да. Полесно доаѓаш до информации, се ок. Не, и за работата зборуваме. Полесно е да имаш убав фен, да, да имаш да, убава да. Ножица. Ама тогаш, и тогаш сме имале ние, така, но... ама се се носило од Германија, тоа постојало, него измислиме сега ние, така. Тоа постои 50 години фризерајот, посебно феновите те работи. Само кај нас не можеш да ги добиеш. Ако, да кажеме, 300 евра фен сме платјале, што точно. Марк или што било тогаш. Зашто немало кај нас да купиш квалитет. Так. Немаш ти микрон или што ти не можеш да работиш за фен. Како и музичарите, нели? Добра хармоника, е, добар добра, инструмент, да. Саксофон, така да се нормално. Купи од права марка и од друго место. Така. Ајде да ги одмориме гледачите повторно Ајде. Со песна од тебе. Одиме со песна од Саксофон. Живеа, се
ceke dadam, sviračike platam, da te vratam kaj mene. Mi fala znokite, so tebe, i pesnite dozvolite. Ceke dadam, sviračike platam, da te vratam kaj mene. Mi fala znokite, so tebe, i pesnite dozvolite. Sviračike platam, da te vratam kaj mene. Mi fala znokite, so tebe, i pesnite dozvolite. Seke dadam, sviračike platam, da te vratam kaj mene. Mi fala znokite, so tebe, i pesnite dozvolite. Ете, повторно те слушнаваме со песна и навистина убаво звучеше и ова. Кога зборуваме Саше за ова надпреварите, семинарите, сето тоа, ти дојде ли на идеја сега, например, ти на самиот да направиш некој семинар за школа, за фризери, како што е една академија во соседството, но и тука веќе? Ма и тука има академија, да. Да, да. Ме што знам дали би можел јас, затоа што јас сум си подреден на муштериите мои, не сакам да ми се вознемируваат. А ти, за ако земеш да работиш таква едукацијска работа, ќе треба да ти дојдат бар пет у една да турат да ги имаш. Така. Тие треба да ги уч, да ги учам врз моите муштери, а ја тоа не сакам. Како ти велев јас додека работеше мојата фризура, како сте уигран тим со луѓето кои што... Што доаѓа тука, да, тие доаѓа тука. Веќе ги препознаваш и стилот така, на и носењето. Да. И така, и тоа малку, тоа не знам, никогаш не сум размислувал на таа тема да отворам такво нешто, затоа што... Така, ако сака некој да учи, може слободно да дојде да учи како ученик да, или како практикант или било што, али школа како школа или академија, немам такви амбиции. А ревија? А ревија, секогаш. 25 ревији сум направил. Кај те погоди, па? Сум направил 25 ревији со по 20 манекенки. Памтат луѓе за тие ревији. У Кумано, кој беше у спортска сала, имаше 2000 луѓе, може и посетители од цела Југославија ми дојдоа. Така. Имаше 25 манекенки, траеше 3 сата ревијата траеше, па ги менја фризурите за по 2-3 минути им ги менја фризурите. Веќе во самата позадина од салата, да, да. Тука позади, се работи директно. Еу, позадина ги правев, да. И ги пуштав на сцена одме издегува. Да, повторно. Е, а 4 невести ги ставив на бина и за 20 минути 44 ги стокмив. Ги гледа гостите, ги гледа директно, на бина. Директно, да, директно работење. Беше, директно, да. Тоа сега би било на огубава еден видеобин. Да, имав една црнкиња и три тогаш еминентни наши менекенки пред 20 години, што тоа било, па поише може да има пред 25, три еминентни Лидија, се викаше едната менекенка, ама не може беше мињето, многу години поминале. Али цркињата беше многу интересна, ја блешка го увенчаница, па ставивме се што треба на коса, права црнка, увенчаница и баш беше што. Баш нешто што привлекло внимание. Да, и баш така? Викаше, еве да видиме, вика дека и невестите во Африка се бели. Деме така, така, така спореди, така спореди. Е, баш интерес, таа да. Ова ми се беше водител од телевизија, од радио беше еден кој водител од Скопје, бе го донеле. Така. И така многу убаво беше. Значи, тоа е едно што се памти така. Уште внесувате енергија кај тебе таквите нешта. А ревија секогаш би направил. Ревија и кога би се договориле фризери 3/4 да направиме ревија, сите 3/4 негде да направиме, окей би било се. Секој со своји фризури. Порано сме правеле. Последниве 10 години замре све. Е, сега нещо почнува да работи клубот пак, нещо Охтено, сега... Се... Имате ли сдружение има, на фризери? Има, тоа, во комора има, сега почнавме нещо. Зашто, како на занечи знам, но само за фризери дали има? Има, има. Сега почна да работи, сега почна да работи. Не работеше 10 години, па и повише. Сега почнала да работи
И успешно е. Млади ве гледам фризерки, фризери доаѓаат, се интересираат и сега го оформуваат, уште не е ни заведено. У суд валја треба се заведе тоа да се направи. Сега се собира членарина за да се направи. Процедура има за се тоа, али, важно, законски почнува. Да биде добро. Почнува, да еве, србите се пријавија, мислам, така да помогна, да пуштат тренери да, за млади ве фризери што сакаат да се надпреруват, пошто мора да ги вежбат фризурите. Точно. А тоа тренери да дојат од Србија па да помагаат и така. Многу, а како да кажам, луѓето од соседството, значи србите, поточно, многу се внесуваат баш во се. Организирани се многу, они се многу организирани. Баш во се се внесуваат. И многу се. Они се многу затоа и тоа така и функционираат тие клубови по 20, 30, 50 години функционира клуб фризерски. Тој клуб так. Мора да има, тој има традиција клуб. Так. Како моето семејство што има традиција за фризера, так. Така тоа семејство так. Има тој клуб има традиција. Како со А ние почни, застани, почни, застани, точно, никогаш не дојаме. Точка запирка и реченицата не до крај. Да. Новата пак речам технологија, новите бои, новото организирање за една фризура, ти олеснува ли работата? Па да. Ако правилно се пристапи кон фарбите, да кажеме, кон так. Изработката на фризурата и кон све, тоа ти олеснува нормално. И по-краток е тој термин, да кажеме, во работа. Временски, да, немаш витлери, не користиш више, так. Користиш фен, користиш пегла, ако треба нешто, негде детали да направиш и после другото, ако си мајстор, ќе го направиш многу побрзо и полесно. Па јас видов една пунџа кога ја правеше ти, додека мене ме средуваше. Твојата четка и раците направија како да имаше на главата 100 витлери. Да. Многу брзо пунџа. А долга се... косата беше. Долга да. Коса и толку брзо ти тоа го обликува, навистина. Да, па ја имам та начин на фенирање што сам сум си го стварал. Да. Јас кога почнував да работам, значи тоа е било 80-ти години. Ни фенирањето не беше дојдено у Македонија уште. Татко ми отиде 84-та, мислам, у Париз, па тек тогаш донесо некакво фенирање так. Со Веронија, со која беа една група од Тидоа. Веронија Плетенка. Аха, и од Тидоа една група, и од Париз донесо првите фенирања. Mm-hmm. И така фино беше. Почнавме така и сами обучувај. И сега јас си створив сам стил на фенирање. Mm-hmm. Мојот стил го земаат сите мои работници што учеле кај мене. И тој стил е единствен. Нема врска со другите стилови на фенирање. Ти направи споредба. Кога ти сфенира денеска? За 5 минути 10 ти сфенира и фризурата бидна. Так. Ја не можам, не треба да изгубиш ти еден сат во фенирање, а фризурата да ја правиш уште еден сат, па колку сата треба седиш со соло? Так. Затоа си ексклузив. Фала. Сигналот вели пред крај сме на муабетот, а јас и ти можеме да муабетиме уште многу. Добро, има некоја друга емисија. Повеќе од 30 минути ни се, еве, поминати, а на нас ни се чинат како 5 да, минути. Да, да. Саше, ти благодарам пред се за учеството. Фала на вас. Ти благодарам за убавата фризура. Што ме тоа, нема, тоа ми е работа и ми беше задоволство и нема да тука да благодарам. Ексклузивна. Тоа нема благодарам. Пак кога ќе треба за некоја прилика, еве ти кажам, дојди, ќе направим. За стално не можам да ти обеќам, ама за повремено кога сакаш. Затоа е тука моето студио, е, така, кое што сум така, постојам. Така. Секој треба да има свој фризер, а за последна прилика, пошто се знаеме толкави години, зашто да не дадеш, нема проблем. Од сестрце ти благодарам за учеството, ти посакам многу успеси, славата да си ја поминеш многу убаво. Фала. На здравете и од моје име. Па сигурно, така. И искрено на твојот син. И на вашата слава, вие да здравите во наше име. На твојот син Михаил му посакувам да те надмине во занаетот. Па добро, он сега е 10 години како работи со се ученички, че и се доста е успешен, ќе биде добро. Така, драги мои, ова беше Сашо Ексклузив, познатиот стилист во нашата љубава земја Македонија, а овде во нашата метропола надалеку познат, се надевам дека го запознае и оние кои што не го познаваат до сега. Одиме со песна од Сашо, а вие останете заедно со нас. Вечерва е тивка,
pisao za nas. Poču jedna želba, jedan glas. Večer vas ne sami, sami ja si ti. Kako rozi dve ove na ti. Večerva je tipka, tipka sal za nas. Poču jedna želba, jedan glas. Večerva sme sami, sami ja si ti. Kako rozi dve ove na ti. Veruvaj mi, ljubav moja večna. Продолжуваме се разбира со нашата емисија во сабота, бидејќи денеска е ден на Светата Пречиста Богородица. Денеска се прави постно јадење. Рецептот на денот ќе бидат постните јадења, сите оние кои што вам ви се навистина мили. А знам дека најмногу од се, сите домакинки сакаат на трапезата да имаат макало. Македонското макало се прави со варени компири, а прас кој што се подготвува. Црвена пиперка сува која што се вари, сето тоа заеднички се толчи со лук по вкус и сол се разбира и се посипува со врел зејтин. Велат нутриционистите дека врелиот зејтин не е пожелен за здравјето, но доколку е само еднаш, не е проблем и тогаш нема да го загрозува организмот. Денеска рецепт на денот ни се постните јадења. Сабота е и јас вообичаено во сабота ја поздравувам мојата драга фризерка Били и студиото Би, но овој пат, нели рековме ексклузивно, беше наш гостин Сашо Ексклузив, кој што во средата ми ја подготви оваа фризура за вас. Козметика Аура, која што се грижи за мојата свежина и се разбира јас како свој стилист во однос на моето облекување. На квечерината во среда забележавте оние кои што не беа присутни да го видат сето тоа во живо. Во студиото имав едно момче кое што чекори на естрадата со многу добар глас, Далибор, и забележав
група од млади музичари кои што навистина му го освежиле целокупниот репертуар. И побарав токму тие млади момчиња да ги видам овде во студиото и еве по моја желба тие се тука и јас им велам добре ми дојдовте момци македонци. Јас љубам да кажам кога сум вака во машко друштво позбогатено ки ме љубомор и женскиот пол. Првиот е Владко. Така? Да. Ајде Владче, добре ми дојде добре, и ти представи ги твоите колеги. Јас сум Владимир, свирам на гитара. Така. Ова е Филип, он свири на труба. Владко на хармоника и Раде на саксофон. Ради Филип се браќата Нуне, така се препознати, а и мој комши во комшилокот и знам колку убаво свират и му свири на мојот сопруг, така да ги знам. Како тежи ли хармониката? Да се свири пред секого? Така ли, па кога е во прашање љубов, стане ли? Кон инструментот не со сега толку таа тежина нега. Ги шармираш ти девојките со хармоника. Доја спонтано некако и се навикнуваме на так. Да работиме работата со љубов, така да. А, која беше идејата да се еве настапува со Далибор? Па, убав глас, морам да признам. Да, момче кој е добро работа. Так. Идејата беше негова. Нели сега се промовира како самостоен пејач и му треба група која што ќе го придружува. И тој не одбра нас така спонтано, се собравме и не за и со него заедно соработуваме за неговите. Дали вие сте двајцата браќа? Не сме браќа, не сме браќа, само имаме исто име. Така. Значи, мислев да не сте двајца со двајца. А Филип, како ти со естрадните зверки? Нас не е големо задоволството на нас браќа, не? Така. Да соработуваме со Даки. Даки е одличен музичар, добар вокал. Се надевам дека соработката наша ќе продолжи понатаму. Снимивме неколку песни, еден спот. Имаме некои заеднички проекти што ќе треба да се остварат идната година. Се надеваме на успеси пред Че корите напред, така се вели. Епа, ајде сега да слушнеме една песна заедно, заедничка, што се вели со Далибор и овие четворица прекрасни момци. Some kind.
daj se na ogjam, da li je prava ljubav ili navika, moja Ivana. Moja Ivana, se ušte si mi daležna, da li da probam, ja zna se moram, za tebe da se moram. Se boram, za tebe da se boram. Ima Ivana, senka su tvoja najvena, segde te vratam, no da te vratam, nema da te vratam, Верувам дека ви се допадна оваа песна, драги мои гледачи, затоа што мене лично многу ми се допадна. Раде, кој од вас двајцата работеше? Филип или ти? Заедно. Не, зборувам надвор од музиката, некаде на друга работа. Сега, или на академија. Натака, не. Значи, нигде на друго место не сме работеле. Да, сега, така. За сега сме да. Со факултет. Значи, така. Студираме, свириме, работиме. А зошто на едно моје побарување еден од вас не можеше да се ослободи? Па чека временце? Сигурно тоа било некој обуски. Така, така, така. Со факултет. Така. Чекав тајминг да се сето тоа усогласи. Напредувате со музиката, јас очекувам самостојно ваше издание да го јас промовирам, да биде сето тоа овековечено. Ние тоа подолго време веќе го најавуваме. Така. Значи ќе биде кај да е. Цело време викаме ќе биде. Значи ќе излезе, работиме на тоа. Млади сте, има време. Успредно работиме еве со Даги, оваа соработка ни почна токму со оваа песна која предногу ја чуваме. Така. Значи не повика на спотот. Убав спот направивме, потоа изневовме на Лешо. Значи соработката цело време ни иде. Бевте важни после тој убав видеозапис. Секогаш ме важи. В убава лимузина. Така. Како што треба. А вие, момци, така се убава, лептир, машна, така. Дотерани. Како е да се биде со пејачите? Свирите ли на некој друг, освен на Далибор? Сте свирили ли во Оцедево? Еве, можам како исклучок да кажам, бев место со Калиопи. Работив ми за Низа, бевме во Белград, во Сава Центар, исто на концерт. А, па вие сте шетани, може? Огромно задоволство, да. Но меѓутоа и премногу одговорно, исто како и со Даки, истото. Задоволство е да се работи со убави луѓе, професионалци, мислам. Не, па тоа е радост, нели? Ние сме помлади, гледаме колку можеме да го ловиме тоа, да, на по-професионален начин. Да. Така се чекори напред, се учи од повозрастните, младите знаат да искомбинираат нешто и така. Другиот Владко, Владче, гитарата, како боемски? Убав инструмент ја сакам, се свирам долго време, пестерва задоволство. Дома си подпевнуваш? Да. Не подпевнувам толку много, повеќе се свирам. Да. Да. Зашто хармониката и гитарата можат некој пат самостојно да бидат така домашен инструмент, да, за забава? Да, да. Можат и најчесто се така пар заедно. Така. А кога би дошли и браќата Нуне, тоа би било джумбуш. Машала. Тоа беше само за джумбуш. За джумбуш. Се сеќам на слава, не на забава. Не бев јас присутна, рекоа, дојдоа браќата Нуне и тоа беше лудница до саба. И вика, останавме повеќе од колку што планиравме. Сме се потрудили сигурно да биде така. Значи на секој настап, да кажам, на секоја свирка се трудиме максимум да дадеме што може, да,
Да биде задоволен народ. И се случува така работа и да остане... Да, останете до, да, до утрото. Утренски час. Най-често останува. Е, така домаки не се видува. Не биде, значи отдоски биде. Не се труди, веки биде. Не, вика, така се печи левот. Не е толкова лесно. Мора да се работи повторно, па малко и тежко со школувањето, нели, да се учи и да се свири. Да, да, и настапи тезги, како што ви любите да го кажете. Се гледа да се стигне сегде. И плюс љубовта. Сите млади. Спремни. Е, така. Ајде да слушнеме уште една песна со овие прекрасни момци и Далибор, да видиме, нели, за да види загрееме столчињата, може би да си позаиграте дома, денеска е празник.
навистина интересно. И аз многу сакав во живо свирка. Ама вие лично ми ветувате дека ќе дојдете следниот пат комплетно со инструментите, да, тука, нели? Да. Си направиме жива свирка. Жива свирка, джумбуш за нас. Да се расположиме тука. Јас сум навикната така тоа да биде. Не се добро издоговоривме во однос на сегашното гостување. Далибор ми беше во средата, вие сега, но ќе усогласиме на една заедничка, нели, забава што се вика наша, овде во наша ТВ. Ајде сега, порака некоја имаш ли до нашиве гледачи да ве викат на свадби? Долго го сакат нашата музика, долго го слушаат. Пред се сакам да се обратам пред македонската јавност да слушам македонска музика. Така. Да се обрати повеќе внимание и на сите телевизии да обратат повеќе внимание на тоа да пуштат македонска музика. Да се избегнат тие странски наливи на емисии и такви работи. Весело, само весело. И да се каже дека инструментот е придружник за секој музичар, така. Да. Треба ете, да се учи. Радче твоето. Поисто е така, се согласувам комплетно со, така, со Филип. Тоа е било тоа. Другиот брат. Истото мислење од мене. Се гледаме здравје до наредната светба. Да. Армониката да се полни со пари. Здравје, парите ќе се дадат само. Да, да. Така, радам. Што да кажам, македонската музика на прво место. Так. Може да не видат не само нас и колегите, значи не има секаде, на кого му се допаѓаме, може да не повикат. Се трудиме, што може да направиме. Јас ви благодарам што одвоивте од вашето време да бидете денеска мои гости и гости на нашите гледачи. Млади девојки, ако ви се бенди са некој телефон, дека и мене, одиме со песна, а потоа продолжуваме со нашите следни гости. Ne ostavi, Bože, koliko li da platim, moj dolin.
Мислиш дека ти изневерувам? Баш не случајно. Зошто не случајно? Мислиш дека не може? Не. Не мислам дека не можеш. Знам дека не ми изневеруваш. Сте разговарале за остане ке ваши пријатели? Се разбира, не. Ке ме направат луците, знаат дека мојата жена е многу пожелна. Да, затоа што не е нивна. Е, да, не е нивна. И жена ми е згодна. Кој вие? 11 години. А вие? Кто јас? Мен. Ми верувате? После некоја голтка вкусов станува се подобар. Зашто разговаравте, бе, вие? Демек ти му кажа дека немаш секс со жена ти, а тој ти рече дека тоа е нормално, а? Да, е, токму така, да. Но знаеш што? Иди ти, еби се со докторот. Прв пат ти е? Се разбира дека ми е прв пат, зашто ме сметаш ти мене? Што ти кажам на Ема? А зашто мораш нешто да ја кажеш на Ема? Затоа што одма ќе ме познае. Па тогаш вистината. И колку може да трае тоа прикривање? Бебе, мене ми успева 11 години. Се надевам дека ви се допадна. Да, да, да. Прекрасно. Убаво беше. Многу вкусно. Многу сакам да готвам. Имам многу светски готвачи кои Ангел ми ги купува секогаш кога оди на пат. Секогаш знае пријатно да не изненади. Да не сакаш секс. Имате, молам. Иване! Иване, ти си педер! И притоа не мислам на карактерна особина! Иване, ти си педер! Оди си! Оди си! Некаде каде што? Нема ниту да те видам, ниту да слушнам за тебе. Оди си, оди си, оди си! Биди мртв. Биди ме. Биди ме. Нека си умрам пред тоа и го направиш ова. Ме сакаш, убаво. Како ќе заврши ово? Туризмот има голем потенцијал за развој. Со што се соочуваат туристичките работници? Колку е искористен потенцијалот што го поседува државата и какви се состојбите на терен? Во последно време туризмот не е толку рентабилен како порано. Во тој поглед што како прво општината и државата послабо заинтересирани да ни донесат да направат нешто за нас хотелиерите. Јас како собственик на Бисер не сум задоволен, на пример, досега немам никаква поддршка ни од државата. Гледајте Профит четврток 20 часот и 30 минути. Во интервју на наша ТВ во сабота и недела следите ги разговорите со градоначалници, пратеници, политичари, директори на институции, уметници. Во неделното интервју наш гостин Светлана Јакимовска, пратеник во Собрание на Република Македонија. Од друга страна, оние услови кои што ги доби Република Македонија, јас сум убедена дека и двата, дека изборите ќе бидат, почнувам од вториот, дека изборите на вистина ќе бидат организирани така како што треба.
Гледајте интервју на наша ТВ. Недела 17 часот. Вкусно и здраво. Природно сушено овошје и зеленчук на планински воздух. Агромакс. Едноставно природно. Личните супер-херои од сега во ново пакување. Пробајте ги нашите секогаш свежи, здрави и пастеризирани артикли. Млекото, кашкавалот, кравјото сирење и биеното сирење, како и јогуртот и киселото млеко, кои што освежуваат и ја подобруваат микрофлората. Вита Пела. На искуството му верувам. Германски систем. Професионалност. Безбедност. Коректност. Квалитет. Конкурентни на пазарот. Секогаш за вас. ЈСМ. Тото пустим на вашата пријателка на кафе. А имате ли добар колач? Понудете Big House од Данија. Мали сладки нешта со уникатни вкусови. Чок чип кукиз, ванилици со мармалад, гураби со баден, рома со кокос. Секогаш спремни со Данија. Пробај, уживај. Секоја домаќинка знае дека без добар прилог нема добро јадење. Особено ако прилогот е подготвен по најдобриот рецепт од Мак Струмица. Се на светот е поврзано. Луѓе, идеи, предмети. Но само квалитетот на врската е клучот за успех сам по себе. Секоја врска бара внимание. Доверба, посветеност и силна поврзаност. Ја одржуваме врската со нашите корисници повеќе од 10 години. Силните врски траат за секогаш. Неотел. Рискувајте. Безбеден пренос на дневен промет и вредносни предмети од 199 денари на ден. Перпетум мобил обезбедување и дење и ноќе. Има места кои ги сакаме и посетуваме само поради вкусните јадења, добрата услуга и пријатниот амбиент. А има и места кои прерасна во синоним за добра забава, квалитетна услуга и беспрекорно вкусни јадења. Ете таква е носталгија, која и официјално доби прва награда за најдобар угостителски објект во град Скопје. Повелете, уверете се. Здраво! Ние сме вонземјани. Да, а јас сум Мерлин Монро. Билјана, тенка, висока. Освежителен безалкохолен коктел и Билјана Оранж од Словин Билјана.
а пробајте ги и Словен мултивитаминскиот негазиран пијалок со 10 витамини и Словен оранж. Организација на настани. Толкување. Превод. Издавашство. Обуки. Логистичка поддршка. Адвербу. Долгогодишно искуство. Ефикасност. Професионален пристап. Висок квалитет. Advertisingот е сосема непотребен. Особено ако не сакаш да направиш пари. Драги наши, продолжуваме во овој ден со нашата емисија, но и ваша, која што вие сакате и саботното предпладне, секогаш вие позитивно, расположено и распејано. И знаете дека секогаш лакот на тортата е добар бент, а рековме месецов, бидеќи месецот, декември е месец на празнување, месец пред лудата ноќ во годината. Избираме бент на годината, бидеќи имаме ергени многу зажелење, нели така кажавме. И овој пат јас одлучив да биде еден бенд на тестот. Момци кои што умеат да пеат, момци кои што умеат да свират и затоа се тука заедно со нас. А тоа е Модерато бенд од градот Скопје. Добре ми дојдовте, момци. Добре ми дојдовте. Вака убави. Ме радува што токму вие сте мојот избор за оваа сабота и верувам дека гледачите ќе ве запаметат. Најмногу муабетевме и комунициравме со Кичо. Кичо, ти велам так. Добре дојде, посебно на тебе. Добро ве најдов и добро вечер и поздрав до вашата емисија и до вашите гледачи. Е, така, ме радува. А сега ти ќе ги представиш. Знам, наслушнав дека би било убаво да се вика ја, тати и бате, по Малешевски бендот, но кој ти се во бендот? Така. Па вака, групата Модерато, еве официјално сме во овој состав, 2,5 месеци. Иначе, јас сум и мојот колега Горан поодамна од музиката, така. Па така, како и најискусни. Така. И решиме да направиме еден спој на искуство и младост. Што сигурен сум дека ќе се покаже доста така. Добро. Така да, во овој сегашен состав, сега ќе почнеме од мојата десна страна, мојот миленик тапанарот Дамјан. Бас гитара Бојан. Добре дојде. Мојот колега саксофон исто така и друга долгогодишен Горан. Горан, добро. Мојот помал син, најмал син, односно кларнетистот Никола и мојот постар син, како ми кажат Горјан. Никола и Горјан, и на вас ви велам, добре дојдовте. Пред да започнеме со ова наше другарување, слушнав Гојеринката, многу убаво така звучеше. И веднаш мене ми иде да се запее овде, да се весели. Так, так. Сигурно на свадби весел би не вие, тоа тешкото е вашиот занает. Истрено потешко е да се зборува колку да се пе. Тешко е да се така со сите некои колеги во некој момент или ако ќе дојде. Сите велат имаме трема повеќе да пееме, не сакаме. Некој навика е да се пее и по дома ностоп и некако е како. Е, па ајде да ги слушнеме Модерато бенд без да говорат да пеат. Секако, да. Ајде. Што не спијат дома. Како? Да го разбиеме малерот, како се вели. Песна со која што се започнува на свадби, многу свадби, ергенски. Да. Ергенски, така.
Тешко ли е да се свири сватба на друго место, освен во подрачето во кое што вие сте? Па така, ние сме 99% во Скопје. Так. Значи, претежно во Скопје, така да овој начин на сватби скопски, ја наречам. Си ги знаете. Да, редот го знаете. Да, имаше и па лето нешто Велес, нешто една битола така. Ништо порадично, мислам, тоа е начинот на сватбата. Ресторански свирење, пошто по невеста подалеку одат други и така. И многу песни, и многу ора. Има, има, да. Се состанува ли бендот на вежбање, тренинг во текот на неделата? Па нарочито сега пред нова година, па е скоро по два пати неделно обезно имаме проби. Строк ли си? Па сум. Многу ли си? Не многу, ама викат, ми викат така. Како? Многу да, перфекциониста сум по природа, сакам да биде се на време, ме нервира кога се касни. Песна е така се слушнала нова, објавувам, плюс имаме група на Facebook, научете да се научи како што. Е, се млади се сакат да се шетаат, да се вежба. Да, јас сум малку постар фамилиарни луѓе, ја и Горан сме само женети, и Горан. Не кажуваме за вас, за младите момци, они се млади, момци се сакат да се шетаат, и така е малку потешко да се една дома и да учи песна, и така го идеат на проба. Мика многу строг си нешто. Многу строг. Ма велат дека таму кај што има сериозност во работата, таму има и успеси. Морам да ги пофолам, има сериозност. Значи, има и шала, има и хумор и смеја. Ме, тоа кога се работи, се работи. Не ми кажа дали млади ве момци, зборуваме сега за четворицата млади, одат на музичка школа. Значи, дали посетуваат музичко училиште? Значи, Горјан заврши, сега е студент, не музички, него е на финансии, економски нешто. Добро. Дамјан е четврта година во Луј. Добро. Бојан исто така е завршен. Така. Да. Така. Најмалиот е сега уште основно музичко и сега ќе одиме средно музичко. Значи, он е најмал и е најамбициозен од сите. Горјан, значи, ќе ги дипли парите, освен што ќе учи музиката и ќе ја дипли е, така, парат. Да, тоа а вие завршивте Академијата со народо заедно. Со она наречена кафанска школа. Така, најголемата да, академија. Е, така, е, ајде да слушнеме од таа Академија животна друга песна. Може, да, која што повесела. Вам ви лежи на срце, ама сакам целата ова да ми од пет. Може. Е, така. Идемо. Прости ми душо ме. Да. Ге, ето. Прости ми душо моја за ноките не спа. Сива падна по нашите патеки и нема веќе стапки познати чекори. Нема ни нежни зборо врели бакнежи. Некога што ја чуе. Oh,
šata. Ja moram sam da odam, so svoj te ne miri. Bi veše dobra lija, zakva i ostani. Prosti mi dušo moja. Аз велам најомилената песна на музичарите, затоа што постојано ги нема дома. И на крај се вадат со песната «Прости ми, врата, ко... да, прости прости душа, ми моја. Душа моја». А, Модерато Бенд, се подготвувате ли за ваш албум? Так, значи, еве една од вашата покана е исто така многу убава прилика. Скоро што ја завршиме, буквално вчера ја завршиме нашата прва песна, так, авторска. Така. Да, и морам ова прилика да ги поздравам и авторите. Така. Значи, тоа е, песната е весела со свадбарска тема и наречена е свадбарска. Браво. Така, ќе слушнеме се, надевам се, после. Е дело на Дејан Миленковски, музика и аранжман, текст на Бранко Николовски, снимена в студио Кај Дејан. Една убава, така, весела тема. И предпоставувам, бидејќи текстописец е господинот Бранко Николовски, мора да е песната убава. Убава, убава. Текстот е оној народски прат, мислам свадбарски. Така. Така да, сигурно сум дека ќе биде прифатена, весела е. Значи се одлучивте да зачекорите во водите, да се одлучите за свој... За свој авторско дело, така, нешто, затоа што ја имам предходно, пред две години настапувано како сам, на еден фестивал наш овде, Македонија, што држава во Охрид, во Лесковец, така, Спасовден. Настапувам со две преработки македонски, имав «Пилето ми пее» и «От вас Килиева», што си ми стине весело. А, таа песна е многу убава и интересна. Така. Со понов аранжман, така, се разбира исто, така, на дело на Дејан Миленковски. Е, сега, пошто сме вака оформени. Бенд, некако подсврсто, да, подсврсто, да, и си има мотив за работа, и срно и сакаат да работат. Тоа ми радува младите и морам да потенцирам, затоа што сакаат премногу и на тоа сме некако фокусирани, на македонска музика. Како велат постарите, настъп, да, своите нози најдобро те носат, твоите крилја најдобро те држат. Е така и ти сега со својот бенд, да, некако, тоа некако... Имам по... како ветер во грб, шо викаат нашите пријатели од север. Така да... А таа свадбарската ќе чуеме ли сега во живо? Може да чуеме во живо. Епа, ајде, да, едва чекам да ја чујам. Да. Rakija vi
sretni mladice, svirači za svireja. Teneska dvajca mladi se venča, na glava kruna im stavija. Blagoslov Boži denes ti je dobija. Veselje svadba prava, svadba vesela, neka sta zinte se dobrična nevesta. Kako što se peja pesmi, mladi te da vida pešni, da se roda zdravi došli, bake doski. Ceduj se peja pesmi, mladi te da vida pešni, da se roda zdravi došli, bake doski. Драги мои, откако ја слушнавме сватбарската, а јас реков во сабота, навистина времето брзо тече, а кога е па и празник, и субаво месенц, и добар муабет, уште поубаво ни тече. Денеска е празникот на Светата Пречиста Богородица, сите онеј кои што го слават, нека им е честито и многу години денот. А јас сум тука со модерато Бентот Скопје, ги задржав инаку се канети на слава. Ама, бидејќи ја слушнавме сватбарската, ни остане уште малку време. Едноставно да ви заблагодарам што ви одземав од времето. А ми беше мило што сте ова дело добај емисија. Нема потреба да благодарувате, секогаш сме за гледање и вашата емисија. Значи, убави се овие моменти, убави емисии. Морам да кажам дека иако ги има малку, тие што ги има се за големо поздравување од наша страна и секогаш ќе би со задоволство ќе учествуваме било која емисија. Ви благодарам, еве што не ценевте посебно мене. Ви посакувам успеси во првенчето што се вели во вашата прво CD и албум. Ви посакувам многу успеси во кариерата и многу пари. Така се вика. Пак знаеш како викаат, ние си работиме пари, тек сами ги си дојдат, па сега. Е така. Бидејќи не кажувате дека не ви се зборува многу, ќе ги поздравиме за крај гледачи со една песна од вас. А запаметете вие, драги мои, дека ова е модерато бенд од Скопје. Одиме со песна. Може. Thank you.
što imam sve ti podarim. Sve ta mladost si ja izgubim. Ne li ti stiga moja ta mladost, kaži mi ti. Ti na moj te dumi poveruvaj mi. Si došao da ti kažem o prava ordinacija, i to berberska ordinacija. Da. Baš ti je milo, a? Vidiš, samo što vleze, peškir od gostan, tako? Da. Znači, ima da vidiš kako red postoji ovde, a ne ti će odam vamo, će odam tamo, će odam vamo. To je poznata berbernica. Što piše ovde ka? Berber Krcko. Berber Krcko, da zapomniš i ko će. Kažuvaš da kažuvaš na site deka je taka i gotovo. Da, da, ja, dvor. E, taka. Ti reče svega bričenje, glava, lice, nadolu se komplet do peta, tako li? Ne, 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 ne. Čekaj. Samo bričenje, lice se razbira. E, ja toliko. Mislim će brići me se da se rasoblečeš. Ne, ne. Dobro, dobro. Čekaj, malko samo. Sakaš u kao kite. Čekaj, da dojem do njih. Čekaj, malko navedni se tu kada idem. Sadi. Dobro, samo malko da. Taka. Čekaj, će izvadi me nokao. Znači ti sakaš bričenje se. Kaj će bide bričenje tu? I pa samo na lice to, ne li? Dobro, samo na lice. Slušaj. Da? Abe, ti nešto si mi poznat, be. Ne samo televizija, ja. Čekaj, ovaka svega. Da. Tebe li te zateče komšijeta kaj žena mu? Pa ti mu udri ćotek i on padna na vratata, tako beše? Ne be. Tako je, tako je. Kaj, slušaj. Pa te fati kućeto za gazo tuka na ova, tako beše? Ne be. Pa se strča narod, pa, a? Ne be, ali ja nesam od tukaj, ja bitalo sam. Ne, pa što ima vrska? Dođem vo Aleksandar Palas, imame promocije. Ama što ima vrska što si ti od bitala, ti praviš kone su mesečinata? Na koja strana je mesečinata? Da. To im ti kažu, ja ne znam, vika nesam od tuka. Mesečinata se znaje na jedna strana, je čovjek. Dobro, ama, izvini, ama... Ja sam dojden tuka za bričenje pobrzo. Da ti bričeme, već čekaj me, ti sakaš svega vednaš ja da ti izbričam. Kako taka? Svega da te bričam takata, da utre da kažuš kaj si bilo briči i da me antireklamiraš, taka? Ja sakam da vide dobro bričenje to. Ne samo, ajde vlezi na zdravije bričenje, be brate. Nemoj taka. Taka sakam ja da te izbričam, ubo, be brate. Dobro, dobro, neka bude taka. Da. E, taka. I, čekaj. Da. Što? Abe, nešto... Telefonot mi dzvoni, be. Telefonot? Pa, javi se. Abe, kaj je telefonot? Čekaj, pričekaj malku. Izvini, molim te. Drugata je kancelarija. Tuka je, da. E, kaj si, be, kume, be? Abe, eve, rabotam da ti kažem, e. Rabotam, tuka imam mušteri jedan. E, slušaj, da ti kažem, bo tvojata apteka, znaš što se sluči? Abe, vlegova mi jedna žena stara 85 godini. Vlegovam natre i vika, slušaj, može li vika da mi dajete kontraceptivni sredstva? Aptekarkata vika, mam be babo, što će ti je za kontraceptivno sredstvo, 85 godini imaš. Da me, da. A babata vika, ako me smiruva, sine. Kako bi vika te smiruvat? Pa mi smiruvat, zato da mi daješ kontraceptivni sredstva. Pa to je, be, kako te smiruvat, babo? A be, taka je, da ti kažem, snata naša zabremenuva po mjesec od po dva pati.
што од син ми, што не се знае од кого е. И сега, јас да си бидам мирна, ќе ставам во кафето и готово. Добро, добро, ајде, работа, ајде, се најубо. Слушали вашо? Слушава, местере, дај ве, ќе требаше да почнеш. Да бе, да, добро бе, добро, абе, сега знаеш шо, многу ми е важен тој човек. Да бе, тој човек ми е многу важен, да ти кажам, многу е важен тој човек сега. Да. Еве, ќе биде, да, добро е. Него, ти... Кадо си нервозен нешто? Не бе, не. А? Не бе, не. Нервозен си нешто? Еве, дај, ти кажи некој вици, ја ќе да. Еве, ајде ти кажам, ајде да те развесела. Ајде. Е, са бајле, знаеш што? Ми вика другар ми, вика, абе си ја видел мојата нова девојка? Аха. Викам, абе сум ја видел. Аха. И вика, и каква е? Е, каква е, викам, па дај да пробам и ќе ти кажам каква е. Добар си, бе. Добре, ама ти цело време се смееш, не работиш, бе. Абе, работи, иде, мајсторе. Ама работи. Чеке, бе, како смеј да работам? Смеј се и работи. Како да работам? Смеј се и работи. Ти кажуваш, јас се смеем, јас се смеем на вицеви, бе, брат. Абе, ке задосам, сум ја глупав. Да, че, ко, шо? Ке задосам на промоција. Ама и ти како зборуваш, не можам ја да те бричам, гледа се. Еве, ќе почнам со, еј, тоа не се бричи, бе, ти каква брада имаш, бре, ко конци да иде. Жичани, да. Да, мај ти нешто си ми нервозен да ти кажам, те осеќам. Па како нема да бидам, но кескап, сношти изгуби овој Јувентус таму, изгуби. Аха. Абе, уплати во тоа обложувалница, мислев ке добијам и етич. Катастрофа. Во загуба. Ајде да те расположам ја, сакаш? Да. Ајде, да ме... Го знаеш ти Венцо? Од Австралија што дојде. А тој богатиот? Да. Оде куќа што градеше, паче купи, нели? Е, тој Венцо, пази сега. Тој Венцо, нели, дојде од Австралија и сега ќе се жени. Да. А бе зеде девојче од 18 години. А 18 уште не донесено бе. И знаеш, а тој има 86-87, колку години има? Така нешто. Да. Леле, рудара, ама парата, видиш што прави, го полудела парата. Да. Од Австралија дошол, сега ќе зема да види дека може. И утре дента се собравме ние, ајде, ќе одиме на грејана ракија. Викам, како поминате? И вика, цела ноќ плачевме. Зашто бе? Па таа плаче, не знае што да правиме, малолетна. А јас па плачам, сум заборавил што треба. Склероза ме фатила, знаеш, не знам од кај да почне, абе ти не знаеш. Миле, абе мајстере, абе немој ме мајстере, абе ми се чеве. Еј, чекај. Па ми се чеве мајстере. Чекај бе, чекај. Абе што е бе мајстере? Чекај, па ти мрдаш. Како да не ти се чеве? Како не е мајстере? Чекај. Е, да му се. Мајстере, па. Чекај, дај од другата страна сега. Абе, мајстере, пак ме и се чети, бе. Абе, ти како најлон да си, бе. А, ја ова има да те пријавам, полиција да знае. Како најлон, чеке, бре, чеке. Ти прават, ја бе, не бе, ти нешто не вред, има да те прават алкотеза. Зашто алкотеза ми прават? Шо работа, бе? Нешто не е вред, бе, мајстере, ми мирисаш тука на ракија, смрдиш. Леле, бе, мајстере, напре од мене, бе, мајстере. Чекай, шо, како мирисам на ракија? Како можеш да речеш дека мирисам на ракија? Немој така, бе, ја ти реков тебе. Ти си мангуп, ти си нервозен, ти, ја не знам, ова не ми се десило, кај не. Не, и мене, мајстере, ама ова не е. А како малко тест? Ја знаеш како правам малко тест? Ќе си ја ставам сликата на жена ми и пием. Штом ќе ја засакам сликата, значи ја гледам, ќе ја засакам жената, започнам да се заљубувам, јас престанувам. Значи сум се опил. Стварно? Да. Е па дај стај си да видиш сега до кај си пијам. Стај си една слика. Коце берберо чалгаджијата. Хеј! Коце не јаде граф со комбире. Коце не јаде граф со комбире. Коце Епа, драги наши, така беше со Модерато Бенд. Верувам дека ве расположивме, разигравме и распеавме во оваа наша сабота. Верувам дека и нашиот фризер Крцко ви долови многу
убави атмосфери и убави фризури, но не допуштајте секој да ја прави вашата коса. Овој пат мојата коса ја подготви Сашо ексклузив и ми беше лесно во вештите раце, но знаете дека секој пат за мене се грижи студиото Би и мојата драга Биле. Обидете се да ги најдете во Маджари на Термо, изгледајте прекрасно со добра шминка од Аура Козметика и следете не нас во секоја сабота, се разбира во 9 часот и 40 минути и призното издание во среда во 9:40. Ве оставам во добро здраве. Довидување.